Облечени во црно-бели комбинации, кандидатите за пратеници од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ се представија пред членството. Бојана Бината внесоа носителите на изборните листи кои побараа голема излезност и ветија одговорност. Партискиот лидер рече дека негативните работи кои се случуваа во 30-те години независност доведоа до незаинтересираност и кревање раце на народот, но политичките елити токму тоа и го посакуваат. Побара народот да гласа масовно, меѓу другото и за тоа дуи конечно да заминат во опозиција. Демократската унија за интеграција се политичкиот фактор, кој освен тоа што СДСМ го подчини и од таа некогаш голема партија направи ситна играчка во своите раце, туку својот криминал го вгради во секоја една институција и направи дуизација, поточно криминализација на Македонија. Тие, Демократската унија за интеграција, 20 години се провлекуваат при промена на секоја власт. И иако се учесник во секоја една афера и криминален случај, нема ниту еден човек од нивната структура кој некогаш одговарал пред словото на законот. Јас како човек немам ништо против ниту еден народ, но имам против тоа да се краде Македонија и упропастува бездушно. Искуски порача и дека овие избори се последниот час да победат пристојните луѓе и разум од државата да се обнови, а надешта да се врати. Единствената жена носител на листа која предводи листата во шестата изборна единица се изрази со спортски речник. Играме германски фудбал, а тоа значи, ако до 90-тата минута водиме со 4:1, во 92-тата треба да го постигнеме и петтиот гол. Останатите носители открија дека Македонија повторно твоја не е случаен слоган, туку ја отсликува реалноста дека многумина сега не ја чувствува државата за своја, се пакуваат и се заминуваат од неа. Во програмата оваа партија нуди 1198 проекти во кои фокусот е на подобрување на животниот стандард и економијата. Партијата ветува 3 милиарди евра за капитални инвестиции, нови 55.000 работни места до 2028 година, рамни и ниски даноци кои создаваат фер услови, борба со сивата економија, изградба на енергетски капацитети и создавање на Министерство за енергетика. Се најавува економски раст од 5%, повисоки пензии за 5000 денари уште во првата година, поддршка на младите и семејствата, 6 бесплатни инвитро интервенции за идните родилки, по 50 милиони евра за спортот и културата и 800 милиони евра за земјоделството.